По последните контроли за поголема безбедност на сообраќајот во Тетово, 48 возила биле испратени на вонреден технички преглед. Во акцијата биле опфатени 87 патнички, товарни и други возила. Службениците на Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај констатирале 83 прекршоци, поради кои од сообраќај се исклучени 28 возила и четири возачи. Кај 13 возила констатирана е техничка неисправност, девет биле со вградени неатестирани фолии, а прекршувања се утврдени и во делот на истечена регистрација, некористење соборени светла, управување без возачка дозвола. Откриените прекршоци и недостатоци санкционирани се со 69 платни налози и 14 покани за наплата на глоба. Во насока на поголема безбедност во патниот сообраќај, од Тетовската полиција најавуваат и нови акции, во кои покрај проверка на техничката исправност на возилата, ќе се контролира и брзината, управувањето под дејство на алкохол и друго.